Денес се одржа 24-та седница на Совет на Осми на Струмица. Имаме само 4 точки. Четвърта точка поводи най-много дискусии и интерес кај советничките групи и од Социјалдемократски сојуз и од ВМРО ДПМНЕ и нивните коалиционни партнери. 15 советника поставија повеќе прашања на кои на одговараше нашиот гранчални господинот Коста Јаневски и неговите соработници, односно директорите на јавните предпријатија и ръководителите на секторите и на одделенијата. Советничките прашања беа во интерес на граѓаните на општина Струмица и еве повеќе од 3 часа траеше седницата на Совет на општина Струмица и голема е штета што се укина директниот пренос на Советот на општина Струмица. Баш би беше добро граѓаните директно да ја гледат оваа седница, бидејќи беше баш наменета за сите работи што и тиштат граѓаните на општина Струмица. Еве, јас како председател на Советот би дал апел до централната власт да повторно се воведе директниот пренос на Советот на општина Струмица и на другите совети, бидејќи тогаш граѓаните директно се вклучени и ги пратат точките и проблемите што се решаваат на Советот на општина Струмица.